Изложувањето на археолошките откритија е чекор кон доближување на културата и историјата до граѓаните. Малкумина знаат колкава традиција и каква цивилизација е поврзана со местото во кое живеат, вели археологот Зоран Рујак. Токму неодамнешната изложба на материјалната и духовна култура на праисториските заедници во Струмичко и Радовишко треба да помогне да се запознае минатото на овие простори. Знаете, токму ова е и целта на оваа изложба, од причина што сметаме дека луѓето досега нема сознанија за овие периоди, овие, значи, култури кои што се развивале во долг временски период. Токму таа причина ја правиме оваа изложба и се надевам дека на тој начин ќе ја подигнеме свеста и за постоењето на локалитетот и за, како да кажам, за постоењето на локалитетите и за постоењето на културите кои што оставиле неизбришива трага на оваа почва. Вложувањето во културата и истражувањето е скапо, но тоа може да биде и исплатливо ако правилно се инвестира и се привлекуваат туристи. Затоа мора да се инсистира државата да не ги заборава важните локалитети. Мислам дека ова е тој обид. Ова е тој обид, ова е изложба и напорите, сите напори што ги правиме кон прикажувањето на ова културно наследство кон пошироката јавност, а со тоа се надевам Министерството за култура ќе го препознае како значаен импулс во таа туристичка понуда, нормално, меѓутоа следи уште многу работа, уште многу, бара многу средства за истражување на овие работи. За среќа има луѓе сѐ уште кои што работат, ентузијасти, кои што сакаат да ја презентираат ова културно наследство пред јавноста и мислам дека со малку напори од сите страни, дека ќе успееме да дадеме една значајна содржина со која што ќе можеме сите да се гордееме, се разбира. Истражувањата на локалитетите во Струмичко-Радовишкиот регион трае околу 30 години.